Ние ги отваряме тези аргументи за различни дискусии между античките гръци и македонци. И ако докажем дека античките македонци не били елини, автоматски твърдиме дека тоа сме ние. Значи, прво, дури и под услов античките македонци да не били гръци, тоа не значи дека се денешни македонци, затоа што историјата од тоа време знае три големи субстрата во овие простори на Балканот. Тоа се елини, илири и траки. Македонци како таков посебен субстрат едноставно нигде не можете да го најдете дека постои. Сите што ги консултирав тврдат, кои се професори, тврдат сосема спротивно. Не, нема таква работа, јас ви гарантирам. Е сега. Вториот момент, значи, ако докажеме или ако има некаква основа дека античките македонци се различни од античните граци, значи првата теза е дека се сосема нешто друго, а не денешните македонци. Меѓутоа, има една друга работа. Не знам генетски или по ДНК дали се тие истите. Меѓутоа знам дека 120-30 години пред Александар III Велики, неговиот пра-пра-пра-бра-дедо Александар I, влегува на Олимписките игри во Грција и докажува своето грчко-елинско потекло од Пелопонес. Од тогаш, па во наредните 150 години или 140 колку години ќе дојде до враѓањето на Александар Македонски, значи Македонија е вклучена во елинскиот свет. Таа учествува на сите нивни игри, на сите нивни конференции, во сите нивни битки и во сите нивни, нели, културни и духовни движења. Јас предмалку ти прочитав дека не зборуваат на исти јазик. Значи, предмалку ти прочитав дека не се разбирале. Ама сега вака, значи ние можеме да цитираме разни научници, меѓутоа јас ви кажам дека апсолутно Македонија функционира таму, точно се знаат датуми со кои добро, и со што тоа имало, така. Имало големи војни, значи, овој Филип ги освоил, ги отепал, бидејќи колку функционирале заедно, зашто се скршиле од мавање. Најголемата работа е следнава. Значи, и Филип и Александар имале цел да го обединат елинскиот свет. И Филип и Александар имале цел да ги победат главните непријатели на елинскиот свет, Персија. И конечно, Филип и Александар, односно Александар, нели подосна, секдека и што победувал, победувал со елинското име. Секдека и што оставил трага на своето присуство, е трага за неговото елинска припадност и стотици споменици има кај што тој почнува со јас Еринот, Ио Еринос Александар. Значи, после умирањето на Александар Македонски, светот што останува е грчки свет и се нарекува елинизација на Медитеранот. Значи, големиот процвет на грчкото име го прави Александар Македонски. И не за джаби они неодамна го избра Александар за најголем грк, затоа што елинската култура ја направи најголема. Значи, бидејќи е таа елинска култура толку голема, бидејќи тој Александар е толку голем, бидејќи сега го прогласија, зошто до 90-та година не ќе да чујат за него? Зошто до 90-та година не ќе да чујат за македонците? Зошто Македонија беше забрането како не е љупчо? На 2-3 јазика им зборал на војниците. Секогаш го негувале тој елински дух, да не правиме сега некои илузии. Значи, она што сакам и што е недвојбено. А зошто Филип се бори против него? Зошто ги поразува ги ова? Става споменик. Па, Миленко, чекај се, вака. Зошто Атина и Спарта се борат? Зошто тебе и Спарта се борат? Па сите полиси се борат едни против други. Да тврдиш дека е ова многу не знам дали разбираш како тоа одекнува овие луѓе што гледаат. Ама вака сега, една работа сега вака. Дали разбираш? Не, ама не, вака сега. Јас не сакам ние да си правиме лажна илузија. Значи, светот што го гради Александар Македонски е елински свет. Светот што го остава после него е елински свет. Тоа се јасни показатели кои целата светска наука го имаат потврдени до ден денеска. Спомениците што се остатници од него се со тоа име и презиме. Зошто не сакаме тоа да го сфатиме? Не, ама ти чекај се, зошто ти не ми објаснуваш мене, бидејќи тоа така? Зошто тоа грците не го ценеле до 90-та година? Бидејќи тоа. Како не го ценеле? А не го ценеле, не постоеше Македонија како провинција, не постоеше Македонија како аеродром, не постоеше Александар Македонски, ништо не постоеше. Чекате сега, споменик на Александар Македонски во Солун има од 5 години кога одам во Солун, го знам тој споменик на Александар Македонски. Не е така. Не споменува. Немаше ова аеродром. Значи, немаше провинција. Провинцијата исто ја менува неколку пати. Меѓутоа, дека него почитувале духот на Александар Македонски, сега не е така апсолутно, мислам, зборува. Прво не зборели исти јазик, второ не е личеле исто. Трето цело време се тепале меѓу себе. Ама сите грчки провинции се тепале едни со други. Зборели различен јазик. Да. Не,
Сега ти викаш го обеден еленскиот свет, овај, ја, да кажеме што знам, за, за обединување на, на Германија беше и Горбачов, па не е германец, ме разбиваш. Така да тоа се сега вака тези... Значи, Еленко, значи вака, целата оставштина што ја знаеме денеско од Александар Македонски е, е да не ја спомнам зборот Грчка, затоа што тогаш бил зборот Елени и до ден денеска, нели? Значи е Еленска. Ние можеме да си кажуваме какви што сакаме овде за нас, нели, утешни работи, меѓутоа тоа се историските податоци. Во моментот кој ќе ги побиеме научно некои тие податоци, во ред. Ја мислам дека неколку баш врвни вака овде, дека воопшто не го делат мислењето твое. Ти го знаеш тоа. Баш не го делат. Еве сега да